Чанти, паричници, телефони, лаптопи, таблети. Многу често се случува од брзање да се заборават вредни предмети во автомобилот, па потоа да станат мета на крадец. Со цел да се подигне свеста на граѓаните повеќе да внимаваат, денеска екипите на СВР Скопје пред трговски центар Бисер делеа промотивен материјал наменет како да се заштитат од кражби на вредни предмети во автомобилите на паркинзи. Како што информираше Ристо Јовановски, инспектор во одделението за превенција во СВР Скопје, кампањата е во соработка со Сдруженијето на сопственици на трговски центар Бисер и во соработка со јавното предпријатие Градски паркинг. Како што истакна инспекторот Јовановски, согласно годишната програма, овие активности почнуваат во овој период од годината и ќе траат до крајот на 2019 година. Предвидено е да бидат опфатени сите паркинг места на подрачјето на град Скопје, оние места кои се детектирани како проблематични. Обично во вечерните часови најчесто се извршуваат овие кривични дела, поточно некаде во периодот од 16:30 па до вечерните часови. Нападнати се оние места каде што се необезбедени, каде што се неосветлени и возилата се најнападнати каде што сопствениците најчесто после шопинг активностите во текот на денот оставаат вредни предмети во своите возила и од невнимание стануваат жртви на овие кривични дела. Раководителот на јавното предпријатие Градски паркинг Славчо Јовановски информираше дека на површините со кои стопанисува Градски паркинг не се случуваат често кражби, но доколку се случи тоа, вработените ги информираат екипите на СВР Скопје. Најчесто сигнализираат нашите вработени кои што се на самиот паркинг, испраќаат дојава до Министерството за внатрешни работи или до самиот собственик, доколку го имаме во нашата евиденција. Значи, ние сме во постојан контакт со полициската станица Аеродром, што е и со службата што е за превентива за обивање на возила на самите муштери што доаѓаат во трговскиот центар. Ние како Бисер имаме обезбедено мониторинг систем, значи целиот трговски центар е одоколу обезбеден со камери, така да се дешаваат работи, значи да има плячки, джепни кражби, има и обивање на дуќани, меѓутоа во 80% случаи тие се решаваат. Пошто имаме соработка добра со полицијата, доаѓаат и ги откриваат многу брзо. Подигнувањето на безбедносната култура кај сопствениците на возила, редовното присуство на полициски патроли и зајакнување на довербата и соработката меѓу граѓаните и полицијата, која преку вакви и слични проекти треба да се достигне, треба да донесе зголемување на чувството на сигурност и безбедност на граѓаните во нивните населени места.